тежок надпревар, све се реши на пенали, кои се импресиите од овој надпревар? Малце пауза пред да одговорам. Искрено ни е криво за тоа што изгубивме. Честитки до екипата на Лукоил. Мислам, сега, без да навредам никого во од бизнес лигава, дека беше финале пред финале. И честитам на мојава екипа, искрено ме воодушевија, изиграа машки до последен момент. И покрај тоа што двајца имавме повредени, изиграа башана до крај. Ништо, останува да се надеваме дека наредна година ќе изиграме подобро. Ве чекаме до година. Се гледаме, поздрав.